Сите сметаме дека Honda Accord е јапонски автомобил, но тоа не е така. Тој веќе две генерации не се произведува во својата матична земја. Сега доаѓа од Соединетите Американски Држави, каде Honda го обележа 40-годишниот јубилеј на производството на своите возила таму. Фабриката во Охајо важи за една од најинтегрираните во Америка, заради што Honda успева автомобилите што ги произведува таму да ги понуди по прифатливи цени. Затоа и популарноста на Акорд низ сите овие години е голема и редовно е еден од најдобро продаваните автомобили на пазарот. Истото се очекува и од новиот Акорд, кој со својот софистициран дизајн и напредни хибридни технологии треба да даде нов импулс во сегментот лимузини со средна големина.